Ладното време и ветерот вчера вечер не ги поколеба Штипјани по 53-ти пат да излезат на мирен протестен марш. Подршката на Гријанската иницијатива за заедничка Македонија продолжува се до прифаќање на нивните барања за зачувување на унитарноста на државата. Граѓаните кои секојдневно излегуваа на протести и вчера порачаа дека ние како народ мора да се обединиме, сами да се водиме државата и под никакви услови да не прифаќаме туѓи платформи. Та платформата што е албанска не може стално да наоценуваат и албанци и било кој. Ние како македонци, дали гројски, дали зави, да се обединат, да си направиме држава како што се имало некојаш држава убава од Александар Македонски намо, Гоце Делчев, цар Самуил, да си ја направиме. Албанците они секе тражат, колку да дадеш се е малку на ни. Никош не викат доста. Ја, сега сакат Косово да го дадат таму, да прават држави и воно, ќе ни ја земат и нашата држава. Мора се свестиме ние како македонци да направиме на заедничка убава, цврста држава и завршена работа. Освен во Штип, протести се одржаа во над 40 градови и населени места ширум Македонија.